А нашата екипа е и во Охрид, Искропеческа е во... ке го следи Централниот одбор на СДСМ и во секој момент се очекува незиното јавување во овие вести, а токму Централниот одбор на СДСМ од ВМРО ги повикуваат да соберат храброст и да му се спротистават на Заев, порачуваат од опозицијската ВМРО-ДПМН, сметајќи дека тоа СДСМ им го должи на граѓаните. По вечерашниот состанок на кој ќе се гласа, целата јавност ќе види лаге на СДСМ како партијата ќе одбере да му слугува на деспотот Заев и ќе ги избере неговите послушници во раководните органи на партијата или ќе покажат дека ја примеле пораката од граѓаните и ќе работат во нивен интерес, велат од ВМРО-ДПМН, додавајќи дека Заев продолжува да ја лаже македонската јавност. Република Македонија ниту ова лето не доби датум за преговори со Европската Унија, а нема ниту оставка и повлекување на полицираниот Заев. Заев повторно ги излажа граѓаните како што ги лажа дека ќе го одобри македонскиот устав. Лажаше и дека ќе замине доколку не успее референдумот за промена на името. А како што кажав предмалку, во живо се селиме во Охрид. Ова беше ставот на ВМРО-ДПМН по повод вечерашниот централен одбор на СДСМ Искропеческа. Ќе го следи одборот Искра. Вечерва се очекува распределба во партијата, односно назначување на веќе разрешените партиски кадри, но тема на маса ќе биде и во и владиното проветрување. Искра, прво би ти посакал добро дојде во јавувањето во вестите на 1ТВ и дали прво почна Централниот одбор на владеачката партија и дали има најави за тоа дали ќе има метла вечерва? Добро вечер, Игор. Добро вечер за гледачите на еден телевизија. Овдека во хотелот Инекс Горица во Охрид пристигнаа сите 117 членови на Централниот одбор, меѓу кои највисоките функционери на Социјалдемократскиот сојуз што по функција членуваат во ова партиско тело. Во секој момент пристигна и премиерот Заев од Преспа и во секој и председател на Социјалдемократскиот сојуз се разбира и во секој момент се очекува да започне седницата на Централниот одбор, како што претходно официјално најави партијата во партиското сообштенија, претходно и генералниот секретар Лјупчо Николовски, на денешната седница на Централниот одбор ќе се расправа за новиот начин на работа, односно ќе биде представен новиот начин на работа на партијата, ќе се изберат испразнетите функционерски места, но ќе се разговара и за така наречената или веќе популарно во меѓународно речено метла на премиерот Заев. Тоа значи дека ќе се разговара за еднината на владата на Република Северна Македонија. Пред Заев и партијата ќе има неколку опции за кои што ќе треба да разговарат и секако очекуваме вечерва да има и одлука на новој партиски висок орган, а тоа е можеби ќе има предвремени парламентарни избори. Но втората опција е пак премиерот Заев да остане премиер на чело на владата, меѓутоа да има реконструкција на владата со најмалку 6 министерски места, како што претходно најави премиерот Заев и председател на Социјалдемократскиот сојуз, и се разбира промени во првите, вторите и третите ешалони во извршната власт. Исто така, пред членовите на Централниот одбор може да се најде и една од опциите, а тоа е председателот на Социјалдемократскиот сојуз и премиер Зоран Заев да го врати мандатот на председателот Пендаровски, председател на државата Пендаровски, и мандатот да му биде даден на друг функционер од Социјалдемократскиот сојуз. Најчесто вртено име во кулоарите, барем засега, е името на актуелниот министер за внатрешни работи Оливер Спасовски. Дали ќе биде така, се разбира, останува да видиме вечерва доколку има одлука. Исто така, како опција се споменува и можноста, со оглед на тоа што се очекува Македонија негдека пред самитот на НАТО во Лондон во декември да добие почеток, датум за почеток на преговорите, изборите може би да бидат во март 2020 година, а тоа некаде му доаѓа 9 месеци пред редовниот термин за парламентарни избори. Тоа се отприлика опциите што ќе бидат вечерва ставени на маса пред членовите на Централниот одбор. Што ќе разговарат, за што ќе одлучат, се разбира, ќе известуваме во другите информативни издания на
Неден ТВ. Се надевам јас дека во текот на денот ќе обезбедиме еден од членовите на Централниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз, кој што изворно, кој може и подетално да не запознае со решенијата што ќе ги донесе оваа партија. Еве, тоа би било за сега се, Игор, ние веќе треба да влеземе внатре, каде што првиот дел од седницата на Централниот одбор ќе биде отворена за новинарите, ќе може да се снимат инсерти и поздравните обраќања на највисоките членови на партијата, пошто состанокот ќе биде затворен за јавноста. Некаде околу 20 часот очекуваме да имаме некои првични информации за тоа што ќе се разговара на Централниот одбор и секако ќе се вклучиме во Централниот дневник. Игор, ако имаш прашања, повели. Јас ти благодарам за јавањето.